Штипскиот градоначалник Иван Јорданов, заедно со авторот Далибор Николовски, го откри споменикот на сесловенските просветители, светите браќа Кирил и Методий, токму на местото каде своевремено била зградата на училиштето која го носела нивното име. Прекрасно е чувството на ваков голем христијански празник, благодарение на митрополитот на Приградничката епархија Иларион, господин Иларион, да се освети овој споменик посветен на браќата Свети Кирил и Методий. Токму се на оваа место се наоѓаме на локацијата каде што било училиштето посветено и го носило името на светите браќа Кирил и Методий, голема символика на еден прекрасен голем христијански ден. Нека е за многу години. Посакувам многу радости, берекет напредок во градот Штип на сите наши сограѓани и ја користам оваа прилика да го честитам овој голем празник на сите кои што денес го слават. Бегалничкиот митрополит господин Иларион со свештенослужителите го освети споменикот. Нека е честит и вечен празникот посветен на сесловенските учители и просветители наши на светите Методий и Кирил, кои што нашиот словенски народ го описменија и духовно го доближија и воздигна, го препородија во верата Христова. За споменикот збор два кажи авторот Далибор Николовски. Споменикот е изработуван во 5 месеци и работен е во полимер со висина од 2,20. Предходно дело имам доста бисти и споменикот у Зрновци на Свети Димитрија. На откривањето на споменикот предходеше свечена академија на која градоначалникот Јорданов, зборувајќи за непроценливото дело на светите браќа, упати благодарност до просветните работници за нивната благодарна просветителска дејност. Безрезервно можеме да истакнеме дека светите браќа Кирил и Методий се духовни и просветни градители. Тие се творци кои ги поставија темелите на лингвистичката наука и на традицијата која вие, просветните работници, пожртвувано и секојдневно ја продолжувате низ генерациите што идат. Вашите успеси, за кои денес општина Штип ви оддава признание, се само доказ и показ за истрајноста и пожртвуваноста, но и за светоста на вашата професија. За делото и животот на Кирил и Методий пред повеќето присутни зборуваше и доктор Сања Николова. А во Македонија се создала нова словенска азбука глаголицата. Ортографски структурирана, нужно различно од грчката, се кодифицирал книжевен, црковно-словенски јазик, во чија основа лежал македонскиот словенски говор од околината на Солун. Понатаму се отворил процес за словенско книжевно создавање, на словенска преводна креација од другите јазици, и се создали училишта со бројни ученици. На свеченоста Јорданов ги додели наградите на наградените основци, средношколци, нивните ментори, наставници и професори по повод распишаниот конкурс на тема Животот и делото на светите браќа Кирил и Методий.